Расколот во редовите на ВМРО достигнал врв по атентатот врз членот на Централниот комитет Александар Протоѓеров. На 7 јули 1928 година, околу 23 часот и 40 минути, во центарот на Софија, на аголот на улиците Екзарх Јосиф и Самуил, биле застрелани Александар Протоѓеров и неговиот телохранител Атанас Гоцев. Атентатот се случил пред голем број очевидци, неколку метри од кафеаната Стариот воин. Бавната реакција на Протоѓеров, кој бил веќе во поодминати години, им дала можност на атентаторите да ја извршат ликвидацијата без никакви последици за нив. Бидејќи при истрагата полицијата меѓу личните работи на Протоѓеров пронашла и поголема сума пари и вредни предмети, констатирала дека убиството не е криминален чин, туку дека има политички мотиви. На погребот на членот на Централниот комитет на ВМРО излегле голем број луѓе од сите идејни теченија во македонското револуционерно движење. Но тоа создало лажна слика за некакво привидно единство меѓу спротивставените фракции и групи во ВМРО. После тоа се случил расцеп во организацијата, при што се создале две различни организации со различни централни комитети. Се создала ВМРО протогеровистичка со посебен централен комитет и ВМРО михајловистичка со посебен централен комитет. И меѓу двете струи веќе почнуваат не само меѓусебни, овој, нетрпеливости, туку и посегнување со вооружени средства. На страната на починатиот Протогеров, во протогеровистичката ВМРО влегле сите поранешни претставници на задграничното претставништво на ВМРО, или тоа интелектуално крило, Наум Томалевски, Баждаров, Кирил Парличев, додека во михајловистичката ВМРО влегле атентаторите и фанатичните приврзаници на Иван Михајлов, кои што биле, така да кажам, условно од новата генерација на членови на организацијата. Најблиските приврзаници на Александар Протоѓеров веднаш реагирале на неговото убиство. Георги Поп Христов и Петар Шанданов, пријатели и соработници на Протоѓеров, испратиле декларација пред македонската емиграција во Бугарија дека се наоѓаат во позиција на самоодбрана и дека ќе одговорат на ударите кои им ги подготвувале приврзаниците на Иван Михајлов. По повод атентатот врз Александар Протоѓеров се огласиле и голем број организации и поединци, интелектуалци и општественици во бугарското општество, но и другите европски држави кои покажувал интерес за македонското револуционерно движење. Италијанскиот полковник Еторе Лоди, преку кого се испраќала финансиска помош од владата во Рим за ВМРО, со писмо истакнал дека тоа е тежок удар за македонското револуционерно движење и посакувал атентаторите да не бидат македонци, а срамот да паднел само врз непријателите на Македонија. Сепак, во суштина, и покрај сите повици за смирување на тензиите во ВМРО, атентатот врз Протоѓеров бил почеток на меѓусебните ликвидации во редовите на организацијата, кои оставиле трајни последици во македонското револуционерно движење. Протогеровистичката ВМРО го задржала традиционалниот начин на борба на организацијата со формирање поголеми чети, додека ВМРО на Иван Михајлов сѐ повеќе ја протежирала борбата со помали групи или преку индивидуални атентати врз претставниците на српската, бугарската и грчката власт. И двете организации, и покрај обидите да се оттргнат од внатрешно-политичките борби, пред сѐ во Бугарија, сѐ повеќе ја губеле независноста во нивното дејствување. Протогеровистите започнале да соработуваат со поранешниот бугарски премиер Александар Цанков, а сѐ почести биле и обидите за соработка и со безбедносните служби на Кралството Југославија. ВМРО на Иван Михајлов ја интензивирала соработката со бугарската влада на Андреј Љапчев, кој имал македонско потекло. Во надворешната политика, михајловистите имале силна поддршка од Италија. ВМРО на Михајлов била далеку помоќна организација и во поглед на вооружувањето, но и од финансиска гледна точка, бидејќи имала огромен паричен капитал во бугарските банки. Протогеровистичката ВМРО располагала со скромни финансиски средства кои ги добивала од членски влогови и подоцна од безбедносно-разузнавачките служби на Кралството Југославија. Неутралните дејци од македонското револуционерно движење се обидувале да ги помират спротивставените организации, но во тоа не успеале. Речиси секојдневно, на улиците на бугарските градови и населените места во Пиринска Македонија се случувале атентати во кои жртви биле членовите на спротивставените организации со исто име ВМРО. Од 1928 до 1934 година настанува еден период познат во македонската историографија македоноубиства. Значи, меѓусебни убиства меѓу самите македонски дејци. Атентатите станале еден карактеристичен метод на дејствување кој што бил присутен во сите години што следувале до расформирањето на организацијата во 1934 година. Македонците се убивале среде бел ден, на јавни места, во големите бугарски градови, во големите европски метрополи. Не се бирало времето и местото. Тие убиства стануваа по софиските улици, по кафеани. Најчесто жртвите биле покажувани од одредена категорија, така наречени покажувачи. Атентаторите обично не ги познавале жртвите. Жртвите биле убивани на свиреп начин со цел да се создаде страв во редовите на едната или другата организација. Треба да се каже дека беа убиени најзначајните дејци на самата организација. По чинот на ликвидацијата, централните комитети на двете организации излегувале со соопштение до јавноста, во која ги објаснувале причините за атентатот врз одредена личност. Тука треба да се спомене примерот со убиството на Славчо Ковачев, кој што бил убиен пред неговите деца, што претставувало секако голема траума. Убиствата се случувале, повторно ќе кажам, среде бел ден, за да остават голем впечаток пред бугарското јавно мислење и да се втера страв кај сите кои што евентуално би се спротивставиле на политиката на ВМРО. Значи, индивидуалниот терор бил доведен до совршенство во тие години што следувале. Меѓусебните физички ликвидации во голем степен ги оттргнале и двете организации од нивните вооружени акции против српскиот и грчкиот режим во Вардарска и во Егејска Македонија, и покрај тоа што во нивните програмски документи не била изменета основната цел на организацијата, создавање независна македонска држава во нејзините етно-географски граници. Атентатите и меѓусебните физички ликвидации се распламтиле со целата жестокост во временски период од неколку години. На 25 јули 1928 година од атентатори на ВМРО на Иван Михајлов биле убиени протогеровистичките војводи Димитар Димашев и Пандо Струмички. На 21 ноември 1928 година бил убиен претседателот на Охридското братство Наум Белев, кој припаѓа на протогеровистичката ВМРО. Атентатите продолжиле и во 1929 година, при што биле убиени членови и од раководството на протогеровистите и михајловистите. На 30 април 1929 година во Софија бил убиен Димитар Ѓузданов, михајловист, под обвинение дека учествувал во атентатот врз Александар Протоѓеров. На 19 септември 1929 година во Варна, Бугарија, бил убиен Георги Баждаров, еден од раководителите на ВМРО протогеровистичка, од страна на атентаторите Борис Чавдаров и Методиј Василев. Атентатите продолжиле со несмалена жестокост и кон крајот на 1929 година, кога бил убиен протогеровистот Тодор Петров Тошкарот, а на ист начин, на спиење, биле убиени и неговите истомисленици Спас Калајџиев и Христо Генов Хинов. Во експлозија на пакет бомба испратена од атентатори на Михајлов, полесно биле ранети Пецо Трајков и Петар Шамданов, раководители на протогеровистичката ВМРО. Како чин на одмазда, протогеровистичките атентатори ги ликвидирале припадниците на Михајловистичката ВМРО Нанчо Витларов, Пандул Шишков и Георги Дерменџиев. Кулминацијата на атентатите меѓу двете македонски организации се случила во периодот меѓу 1930 и 1932 година. На 4 март 1930 година бил убиен протогеровистот Васил Пундев. Наум Томалевски, еден од раководителите на протогеровистичката ВМРО, знаел дека му се подготвува атентат и дека му била изречена смртна казна од михајловистите и затоа добро се засолнил. Михајловистичката ВМРО го дознала местото каде што се криел Томалевски. На 29 ноември 1930 година, во хотелот Петербург во Софија, биле повикани Владо Черноземски и Андреј Манов, кои од раководството на ВМРО Михајловистичката добиле инструкции како да го извршат атентатот. Преку агентот на државната безбедност Петко Петров, двајцата атентатори, Манов и Черноземски, успеале да изнајмат стан кој се наоѓал во близина на живеалиштето на Наум Томалевски. Атентаторите биле вооружени со пушки и карабини и преку прозорецот од станот чекале погодна можност да дејствуваат. На 2 декември и покрај предупредувањата за можна опасност од атентат, Томалевски, чиј што син полнел 40 дена, излегол во дворот и според нивниот семеен обичај за такви пригоди сакал да засади дрво. Тоа го забележале Черноземски и Манов, кои преку стаклото на прозорецот испукале заеднички координирани истрели кон жртвата, при што Наум Томалевски бил смртно погоден и подлегнал на раните. При бегството, Андреј Манов бил застрелан од бугарската полиција и од здобиените рани починал во затвор, додека Владо Черноземски се предал на властите и бил осуден за атентатот, а по кратко време бил помилуван и ослободен. Атентаторите на Михајловистичката ВМРО продолжиле со ликвидациите на видни членови на протогеровистите со цел целосно да се уништи оваа организација. За овие ликвидации, протогеровистите решиле да се одмаздат со убиство на некој член од раководството на Михајловистичката ВМРО. На 8 февруари 1931 година, атентатори на ВМРО протогеровистичка во Софија среде бел ден го застрелале Јордан Ѓурков, еден од најблиските соработници на Иван Михајлов. Атентатот бил извршен во моментите кога Ѓурков се враќал од црква и тргнал да ги посети своите родители. Вооружениот акт го извршиле протогеровистичките атентатори Трајчо Миладинов и Илија Костурков. Уште за време на погребот на Јордан Ѓурков, на кој излегле неколку илјади луѓе, од страна на припадниците на Михајловистичката ВМРО биле упатени закани кон непријателскиот табор дека убиството ќе биде одмастено. По тој повод, во централниот затвор во Софија, во кутија со грозје бил внесен револвер, при што Дончо Зафиров пукал кон атентаторите Миладинов и Костурков, кои биле спасени по интервенција на затворските чувари. Атентатите не престанувале и на 16 мај 1932 година бил убиен Димитар Михајлов, приврзаник на Михајловистичката ВМРО и претседател на Македонскиот национален комитет во Бугарија. Протогеровистите ги продолжиле одмазничките акции со тоа што на 25 ноември 1932 година во Софија бил тешко ранет Стојан Филипов, пратеник во Бугарското собрание и приврзаник на Иван Михајлов. На 28 декември 1932 година бил извршен атентат врз Симеон Ефтимов, уредник на весникот Ла Маседуан и припадник на Михајловистичката ВМРО. Самиот оружен чин бил извршен пред Царскиот двор во Софија, со што раководството на протогеровистичката ВМРО имало намера да го опомене бугарскиот цар Борис за отворената поддршка што му ја давал на Иван Михајлов. Атентаторите на ВМРО на Михајлов возвратиле со ликвидација на Христо Трајанов на 5 јануари 1933 година со употреба на инјекција. На 1 јуни 1933 година, атентатори на ВМРО михајловистичка го ликвидирале и Ангел Куртелов во градот Видин, Бугарија. Се разбира, Иван Михајлов како човек кој што ја држеше самата организација, кој што располагаше со огромни финансиски средства, на негова страна беа скоро речиси сите македонски друштва, со Македонскиот национален комитет, голема поддршка од бугарската влада, на чело со претседателот Андреј Љапчев. Се разбира, надмоќта во вооружувањето им нанесе голем удар на протогеровистичката ВМРО, ликвидирајќи ги нивните најистакнати претставници. Според некои податоци од различните македонски емигрантски организации, бројката на убиени Македонци во тие ликвидации била огромна. Таа изнесувала некаде помеѓу 2 до 3000 жртви, ако се стават наназад и жртвите од 1918 година. Според повеќе податоци, според податоците на нашите дејци во организацијата, како што е Павел Шатев, како што е Христо Попкоцев, како што е Димитар Влахов, тие сметаат дека во овие меѓусебни убиства се извршени од 1500 до 3000 убиства. Податоците што ги укажуваат српските разузнавачки служби упатуваат на податокот од 100 до 300. Меѓутоа, според мене, најрелевантни податоци дава пунктовниот началник на протогеровистичката ВМРО на Софија, Анастас Наумов Анци, кој што водел сопствен дневник на заедничките меѓусебни убиства, во кој се набележени 72 македонски дејци и револуционери во овој период, значи од 1928 и до 1934 година. Тоа може да се спореди со една мала граѓанска војна помеѓу Македонците. Значи, една огромно раслојување, огромна штета на македонското револуционерно ткиво со тие физички ликвидации, атентати кои што станале секојдневие. Атентатите меѓу двете македонски организации во овој временски период во бугарските градови предизвикувале несигурност, а кај владата во Софија страв дека македонските братоубиства можат да ја дискредитираат бугарската држава пред европската и светската јавност. Голем број европски интелектуалци и општественици го подигнале својот глас против атентатите што се случувале во македонското револуционерно движење. Новинари од познатите европски новински агенции доаѓале во Бугарија за да известуваат за секојдневните ликвидации на спротивставените фракции на ВМРО. За атентатите меѓу двете македонски организации, ВМРО протогеровистичка и ВМРО михајловистичка, извештаи до своите влади испраќале и амбасадорите на европските држави во Софија. Чехословачкиот амбасадор, доктор Рејхолец, испратил политички извештај до Министерството за надворешни работи, во кој ги опишал поделбите во ВМРО непосредно по убиството на Александар Протоѓеров во јули 1928 година. Конфронтациите меѓу двете македонски организации се изразувале и на вербален начин преку печатените медиуми. И едната и другата страна се обвинувале за меѓусебните убиства, за методите и начините на борба, но и за различните ставови по однос на македонското прашање. ВМРО михајловистичка, како свој печатен орган, го имала весникот „Слобода или смрт“, додека протогеровистичката ВМРО весникот „Револуционерен лист“. Во една статија во весникот „Слобода или смрт“, што ја напишал Петар Шанданов, инаку член на протогеровистичката ВМРО, ја обвинил бугарската државна политика како најодговорна за конфликтите и поделбите во ВМРО. Шанданов истакнал дека многу мал бил историскиот временски интервал кога ВМРО како организација имала самостојна политика и дејност, а затоа вината, меѓу другото, ја наоѓал и кај дел од раководителите на организацијата. Од друга страна, михајловистите во неколку печатени статии директно го посочувале раководството на протогеровистичката ВМРО како најодговорно за крвавите пресметки низ софиските улици. По повод ова, неутралниот дел од македонската емиграција во Бугарија се обидувал да застане на патот на меѓусебните физички ликвидации и повикувал на помирување и враќање на изворните принципи на македонското револуционерно движење и ВМРО. Исто така треба да се каже дека овие македонски самоистребувања одекнаа не само во Бугарија, каде што реагираше не само од бугарската власт, реагира голем број на здруженија во самата Бугарија, меѓутоа наиде на огромен револт и во странство, каде што реагира исто така големите сили, кои што вршеа притисок на бугарската влада да се запрат убиствата, а во секој случај, ваквите убиства во најголем степен доведоа до компромитација, до компромитирање на самата организација, до губење на нејзиниот углед во странство и, се разбира, и на нејзините водачи. Кон крајот на 1930 година, за смирување на меѓусебните физички ликвидации, се обидувал да посредува и стариот македонски револуционер Петар Дрвингов, кој одржал состанок со членовите на Централниот комитет на ВМРО на Иван Михајлов. На состанокот Дрвингов ја нагласил потребата од внатрешно единство во редовите на ВМРО и побарал повторно обединување на спротивставените организации. Петар Дрвингов исто така ги повикал раководителите на ВМРО михајловистичка да ја прекинат соработката со бугарската власт. Дури и различните бугарски влади и самиот бугарски цар се спротивставувал на таквите физички ликвидации помеѓу двете македонски организации и барал начини како тие да се помират помеѓу себе. Тоа ми се чини дека е и главниот мотив во 1934 година владата на Кимон Георгиев да донесе закон со кој што биле распуштени сите македонски емигрантски организации, вклучително и ВМРО, за да се смири безбедносната состојба во Бугарија. Кон крајот на 1930 година, на приемот на претставници на политичките партии кај бугарскиот цар Борис, се појавиле и Георги Кулишев, протогеровист, и Владимир Руменов, михајловист, кои биле пратеници во Бугарското собрание. Царот се ракувал и со двајцата и во еден момент им ги приближил рацете и ги привлекол еден кон друг, што требало да значи дека тоа е символ на прекинување на непријателствата. Но ваквиот акт воопшто не ги прекинал вооружените атентати. Во 1932 година, царот Борис го повикал претседателот на резервните офицери, генерал Сирманов, да посредува во прекинувањето на непријателствата меѓу ВМРО михајловистичка и ВМРО протогеровистичка. Во помирителната мисија се вклучил и началникот на бугарската разузнавачка служба, полковникот Маринов, но и тој обид завршил со неуспех. Кога и овие напори не родиле плод, дури и претставниците на Воено-офицерската лига во Бугарија побарале од надлежните бугарски државни органи да ги неутрализираат македонските организации кои со своите крвави пресметки по бугарските градови ја компромитирале Бугарија пред европската јавност. Инаку и покрај тоа што двете организации се спротивставувале помеѓу самите себе по пат на оружје, треба да се истакне дека ВМРО, дури и во таква ситуација, го држела отворено македонското прашање во периодот од 1918 до 1934 година. Двете спротивставени македонски организации меѓу себе воделе и полемики и дискусии за карактерот на македонското прашање и начинот на неговото решавање. Од таа гледна точка, не можело да се забележи некоја постојаност на ставовите, туку променливост која ја диктирале општествено-политичките услови и различните влијанија врз организациите. Но, иако внимателно, во статиите од весниците сѐ почесто можеле да се забележат ставови дека етногенезата на македонскиот народ е веќе започнат процес и јасна дистинкција на Македонците од другите балкански народи. Авторот на една статија во весникот „Слобода или смрт“ од 10 јануари 1929 година, веројатно близок до протогеровистичката ВМРО, се задржал на исказот на бугарскиот политичар Александар Цанков, кој тврдел дека македонското прашање било прашање на бугарската држава, а не на организацијата. Биле упатени обвинувања на сметка на Цанков дека барањата на македонските дејци се издвојувале од бугарската државна политика по однос на македонското прашање. Според авторот на текстот, недозволено било македонски народен претставник од македонската емиграција македонските позиции да ги поистоветува со бугарската држава, парламент, влада и да се дојде до нешто што во македонскиот менталитет се ословувало со терминот врховизам, кој според него се оформувал во михајловистичката ВМРО. Текстот завршувал со реченицата: „Можеби е тешко да се прави разлика меѓу македонски општественик и бугарски, но сепак треба да се прави.“ Во статијата од 15 декември 1929 година во весникот „Слобода или смрт“ под наслов „Секој на своите позиции“, авторот, осврнувајќи се на обидите на асимилација на македонците од балканските пропаганди, го потенцирал моментот дека пред нивната појава на територијата на Македонија постоел македонски народ со свои обичаи и традиции. Карактеристично за сите писмени обраќања, декларации и меморандуми на припадниците на овие македонски организации, во весниците бил ставот дека Македонија треба да ја задржи својата економска, политичка, географска и етничка целина, без разлика дали ќе биде самостојна држава или ќе влезе во некоја друга државна заедница, балканска или југословенска федерација. Приврзаниците на протогеровистичката ВМРО сѐ повеќе ја прифаќале идејата за создавање Јужнословенска федерација, во која Македонија требало да влезе како рамноправна федерална единица. За таквиот став, протогеровистите биле обвинувани од михајловистичката ВМРО дека се ставиле во целосна служба на големосрпските планови за хегемонија на Балканскиот полуостров. Поради важноста и влијанието на овие спротивставени македонски организации кај македонската емиграција во Бугарија и меѓу македонците во Пиринска Македонија под бугарска власт, владите на балканските држави покажувале особен интерес за нивна контрола. Српските и бугарските безбедносно-разузнавачки служби постојано ја следеле активноста и на протогеровистите и на михајловистите. Безбедносните служби на Кралството Југославија успеале да остварат контакт со протогеровистичката ВМРО. Инфериорната положба во однос на михајловистичката ВМРО го принудила раководството на протогеровистите да ја прифати соработката со владата на Белград. Македонскиот федералист Славе Иванов, во соработка со српските безбедносни служби, го подготвувал теренот за состанок со раководителите на протогеровистичката ВМРО. Во 1932 година, во Братислава, Чехословачка, била остварена средба меѓу Славе Иванов и Петар Шанданов. На средбата Иванов му ги пренел на Петар Шанданов условите за соработка што ги предлагале српските власти, што претставникот на протогеровистите ги прифатил. На следната средба во Виена, Австрија, на Шанданов му била предадена почетната сума пари од страна на српските безбедносни служби и биле договорени условите на кој начин ќе се продолжи со натамошната финансиска помош од властите во Белград. Почетокот на соработката на релација протогеровистичка ВМРО, српски безбедносни служби требало да остане тајна за бугарската влада, која од своја страна ја поддржувала михајловистичката ВМРО. Според српските државни фактори, владата во Софија дознала за соработката и затоа понудила трајно решение за спорот и за непријателствата меѓу македонските организации. Бугарската власт им понудила парична помош на протогеровистите во вредност од 10 милиони левови, но под услов тие трајно да ја напуштат територијата на Бугарија. Таквиот обид на владата во Софија повеќе бил изнуден поради секојдневните атентати по улиците на бугарските градови и притисокот од европските држави за прекин на крвопролевањето. Сепак, тој обид на бугарската влада не успеал. Ваквите настани и соработката на протогеровистите со српските разузнавачки служби ја потврдил и Петар Шанданов, еден од главните раководители на ВМРО протогеровистичка. Според него, главната врска на протогеровистите со српските служби бил српскиот разузнавач Танасије Диниќ, кој на Шанданов и на Мишо Шкартов, исто така протогеровист, им ветил месечна финансиска помош од 80 до 100.000 лева. За возврат, протогеровистите требало да ја продолжат борбата против ВМРО на Иван Михајлов. Како посредник во преземањето на паричните средства бил одреден Лазар Поповски, кој целата постапка ја вршел преку југословенската амбасада во Софија. Ваквата соработка набрзо била откриена од бугарските безбедносни служби, кои исто така имале интерес да ја неутрализираат финансиската помош што српската власт им ја давала на протогеровистите. Според весникот „Слобода или смрт“, близок до михајловистите, во едно казино во Софија, во кое често навраќале протогеровистите Пецо Трајков и Крстан Поп Тодоров, често доаѓал и раководителот на српската разузнавачка служба во Бугарија, кој намерно губел големи суми пари што оделе на сметките на ВМРО протогеровистичка. Сепак, и покрај финансиската поддршка на српската власт на протогеровистичката ВМРО, организацијата ВМРО на Иван Михајлов била далеку понадмоќна и со парични средства, но и со оружје. Михајловистите имале цврсти врски пред се со бугарската влада на Андреј Љапчев, иако бугарскиот премиер ги одрекувал контактите пред европската и светската јавност. Иван Михајлов воспоставил соработка и со Воено-офицерската лига во Бугарија, особено со високите офицерски кругови кои ги помагале припадниците на михајловистичката ВМРО. Дури и во моментите кога оваа организација била расформирана, а нејзините членови биле прогонувани и затворени од бугарската влада на Кимон Георгиев. Според некои податоци, михајловистичката ВМРО добила околу 20 милиони лева од Италија, а Иван Михајлов располагал и со исто толкава сума пари и во главната каса на организацијата. Огромни финансиски средства во касата на ВМРО на Михајлов се слевале и од производството на тутун во Пиринска Македонија, од кој се наплаќало по 6 лева од 1 килограм, што во најродните години за оваа земјоделска култура и носело на организацијата меѓу 22 и 24 милиони лева. Капиталот на михајловистите се заокружувал и со околу 1 милион лева од редовни придонеси, членарини и влогови од богатите евреи во Бугарија. Исходот на расколот во ВМРО бил трагичен за македонското револуционерно движење и за македонскиот револуционерен кадар од двете организации. Во големиот број атентати, сепак, надмоќ остварила организацијата на Иван Михајлов. Голем број припадници на протогеровистите биле ликвидирани во меѓусебните ликвидации, а дел од нејзиното раководство под притисок на михајловистичката ВМРО се откажало од натамошна борба. Како резултат на притисоци и заплашувања, од револуционерната дејност во ВМРО протогеровистичка се откажале Георги Поп Христов и Кирил Прличев, а Георги Кулишев ја напуштил Бугарија, со што оваа македонска организација практично останала без своето раководство. Бугарските влади, но и воените кругови и давале поголема поддршка на михајловистичката ВМРО. Дури и самиот бугарски цар имал поголема наклонетост кон михајловистите. Сето ова се должело од потребата од искористување на оваа македонска организација во плановите на бугарската државна политика во однос на Македонија и на македонското прашање. Но и во една ваква ситуација, ВМРО на Иван Михајлов станала фактор на дестабилизација на бугарската држава, бидејќи организацијата го претворила пиринскиот дел на Македонија во вистинска држава во држава, каде што не важеле законите на бугарската власт, туку оние на ВМРО. Поделбата и меѓусебните атентати целосно и одговарале на владата во Белград, бидејќи во Македонија под српска власт спласнал интензитетот на четничките акции на ВМРО на Иван Михајлов која како организација повеќе била зафатена со расчистувањето на непријателствата со протогеровистите. Бугарската власт до 1934 година сметала дека расколот во ВМРО можел да биде корисен за нејзините државно-политички интереси поради фактот што македонското револуционерно движење слабеело и не можело да претставува закана за нејзината власт во Пиринска Македонија. Од друга страна, владата во Софија сакала да го искористи неединството во македонското револуционерно движење за да има целосна контрола врз некоја од овие македонски влијателни организации. Каква била штетата од македонските братоубиства врз здравото македонско национално ткиво и врз конечната цел на македонското револуционерно движење? Таа беше со несогледливи последици. Куршумите и бомбите што македонските револуционери ги употребиле за меѓусебна ликвидација, со децении ја оддалечиле Македонија од нејзиното ослободување. Братоубиствата меѓу македонските организации предизвикале да се позаборави на првичната цел на ВМРО, создавање независна македонска држава. Сепак, изворните цели на ВМРО не биле целосно заборавени, а нивното остварување во следните децении повторно ги издигна новите поколенија македонски револуционери.